Пониско, пониско, пониско. Тука не. Добро. Крајно почитувани гледачи на телевизија Сонце, еве имате можност да видите како се одвива втората средба овде пред Собранието на Република Македонија, втората средба на граѓаните на Република Македонија, на македонците и на сите оние кои Македонија ја имаат во срцето и кои имаат свесност и одговорност за иднината на Македонија. Ние се собравме денес на ова место, првин да го прославиме денот на нашата независност. Денеска е 8 септември, честит празник до сите македонци, до сите граѓани на Македонија кои ја сакаат Македонија, кои се грижат за Македонија. Исто така, оваа средба има и еден друг повод. Од аспект на граѓанската иницијатива, оваа средба има за цел да биде аларм. Аларм во однос на неуставниот, шовинистичкиот предлог закон за употреба на јазиците во Република Македонија. Веќе подолго време апелираме до јавноста во Република Македонија, до сите граѓани на Република Македонија, дека со усвојување на овој закон, овој предлог закон, ќе се нарушат многу нешта кои се битни и за соживотот помеѓу македонците и албанците, но особено многу нешта кои се битни за нашата македонска држава. Затоа апелираме до пратениците на Република Македонија од сите партии, особено од Социјалдемократскиот сојуз и ВМРО-ДПМНЕ, до нив особено апелираме затоа што они како најбројни партии имаат и најголема одговорност, внимателно секој од пратениците да го прочитат тој предлог закон, затоа што тие пратеници кои што треба да гласаат, суверенитетот за тоа да го дигнат, да дигнат својата рака, односно да го дадат својот глас во собранието, го имаат од нас, граѓаните на Република Македонија. Тие пратеници се таму со наш глас. Затоа треба да бидат внимателни дека суверенитетот наш им е даден нив, но не да гласаат закони кои се против нас, да не гласаат закони кои се против нашата држава и против интересите на сите граѓани на Република Македонија. Еве, тоа е целта на нашето денешно собирање, но пред се и на се целта е да го засведочиме обидот кој мора да успее, затоа што многу често досега не успеал тој обид, но еве, ќе се обидеме сега првин символично преку круг тука да го символизираме процесот на обединување прво на македонците, затоа што македонците како државотворен народ се темелни за оваа држава. Затоа тука сме да го символизираме и да работиме на тој процес на обединување први на македонците, потоа обединување со сите граѓани на Република Македонија кои се лојални кон Република Македонија, кои имаат одговорност кон Република Македонија. А на оние другите да им кажеме дека ние не сме против некого, вклучувајќи ги и тие кои се против нас. Ние сакаме да бидеме заеднички да живееме, но онака како што е дефинирано во Уставот на Република Македонија и пред се со нешто на кој им е познато. Ако не им е познато, мора со тоа да се запознаат. Ако сакаме да живееме заедно, мора да се почитуваме заедно. Ако нема почит, нема ништо. Почита и љубовта и довербата, како што е битно во семејството, во бракот, така е битно во една држава, во еден народ, така е битно за сите граѓани на Република Македонија. Еве, тоа ќе биде повикот и тоа е нашиот повик, а и тоа ќе биде символот на кругот што ќе го направиме тука, започнување на процесот на обединување. На обединување, на барање на вистински заеднички именител за сите македонци. А нашиот вистински заеднички именител е доброто на Република Македонија и иднината на Република Македонија. Затоа што иднината на Република Македонија, тоа значи иднина на нашите семејства, иднина на нашите деца, на нашите внуци, на целиот овој народ. Тоа е реалност, а не е само некаква абстракција. Да сме живи и здрави и честит празник. Амин.